Негласните експоненти на така наречената шарена револуција се застапени со 2, 3 или 4 проекти, а се кратат или се одбиваат голем број на значајни проекти. Министерството за култура поделило пари и за проекти во кои фигурираат и членови на комисиите, а финансиска поддршка е предвидена и за проекти зад кои стојат членови на Советот за култура на Министерството. Програмата ги дискриминира носечките национални установи. Установите кои би требало да се носители на културното живење се ставени во подредена улога за сметка на фаворизираната независна, односно приватна продукција. ВМРО-ДПМН бара програмата под итно да биде повлечена и поради скандалот без преседан во историјата на македонската култура. Скандал во кој една од најреномираните македонски културни установи поднела документи и добила проект без согласност и подпишано одобрение на членовите на македонска рок група со меѓународно реноме.